Леле, Трајко, што ден е денес? Златна прочка. Е, Трајко, немој да се луташ и караш, туку размисли малку. Душа имаш, а душа не повелаш. Утре, задутре, ти иде умирачката. Што има за тоа да мислам, бе, Велика? Никој не може, да речам, да утече од умирачката. Е, така, ама некој умира со повеќе греови на душата, а некој со помалце. Ајде, ајде, секоја планина со својата тежина. Леле, сега ќе ме праша каде сум била. А, ти не си дома. Си излегла без прашање? Па, види се. Убава работа, машала. Девојка да излезе без прашање. Ашкал сум. Каде беше? Па, види, бев ваму кај... Каде беше, бе? Па, денес е Прочка. Ајде, на Ленче многу сум згрешила. Бев да се простам. Кај неа? Како си смеела да појдеш, бе? Оф, Донке, арно си сторила. Ела, керко, да ти исцеливам. Кај неа си била? Си ја видела? Си зборувала со неа? Оф, кажи, кажувај ми, кажи ми се, се сакам да знам. А бре, ти како дум да си се мрднала. Не би било чудно и да се мрднам. Оф, кажувај ми, Донке, кажи, како е? Арно е, мајко. Многу арно. Се е арно. Куќичето малечко, ама ново. Убаво е како кутивче. Свекрвата ја чува како една капка вода на длан. Како цвеќе в градина што се чува. Што е тоа да ја скара, лош збор да ѝ се каже? Многу убав помин си имаат. Оф, кажувај ми уште, многу. За се, се што виде, што чу таму. А Бошко од свадбата веќе в уста не тура. Што беше се забрчил за куќата, вратил, арно му оди. Во еснафот тој е прв мајстор. Чули, Трајко, чули? Ништо не сакам да слушнам, Велика, за тоа ништо. А внучето? Внучето, кажи, Донке, за внучето. Го виде ли? Како не? Овакаво е, како дибече. Образчињата му набубреле, дури носето му го покриле. Што е тоа да заплаче? Ич, ич. Само си гуга, гуга како гулаб, чисто. Оф, гулабче бабино. Оф, златно внуче. Зар баба да не ми те види? Да не ми те чуе? Да не ми те целува и милува? Не, не, не можам повеќе да пекам вака. Не можам веќе да истрпам. Ќе одам веднаш. Не, какво одење? Каде ќе одиш ти? Никој веќе не може да ме запре. Само да се облечам. Не, мајко, не треба да одиш, зашто тие ќе дојдат. Еве ги, доаѓаат. Е, сега, држи се арно, аџи Трајко. Сега, ако истраеш... За многу години е овој ден, свате, за многу години. Ние дојдовме како што не носи редот, како што е адет на овој златен ден, да се простиме, да се измириме. Ти молчиш, аџио? Не гледаш што држам во рацеве? Погледај, свате, држам внуче, е машко е, внуче и мое и твое, и твоја крв е, аџио. Погледај, види го, сега е малечко, ништо не знае, туку по некоја година ќе порасне, ќе прооди, ќе прозборува, ќе доаѓа кај тебе и ќе вика: „Дедо, дедо!“ Ќе ти ја трие и брадата, ќе те трга за мустаките. Погледај го, види како те гледа, како да те моли, да може да прозборува би ти рекло: „Дедо, измири се, дедо, дедо, земи ме, дедо, дедо, исцелавај ме, дедо.“ Дедино! Мајко, слатка мајче, прости ми. Керко, просто нека ти е. Проштевај, бабо. Златен зете, просто нека ти е се, да си ми жив. Внучето, сваке. Повели, сваке. О, внуче мое. О, ангелче мое, внучко на баба. Е, така, Бошко, мајка е. Леле, се простиле, немаат срам да се засрамат. Леле, ќе пукнам, ќе здивјам. Пукни, Мирсо, рипни в бунар, Мирсо. Пукни, Мирсо, пукни. Ајде, Бошко, на свадбата ни се расипа орото, а сега да го доиграме. Така, чичо Трендо. Ајде, Ленче. Ајде, Бошко.